Ниту еден од петмината предложени сведоци на обвинителството за трагедијата со пожарот во дискотеката Пулс во Кочани денеска не се појави во судница. За двајца на предлог на обвинителите, судот одлучи да се направи психијатриско вештачење, пошто ќе се утврди дали се во состојба да сведочат или пак ќе се читаат нивните искази. Нови покани ќе бидат испратени за други двајца, а еден е недостапен бидејќи се наоѓа во Бугарија на студии. За уште еден недостапен сведок на денешното рочиште се прочита неговиот исказ даден во Кочанското обвинителство. Денис Даутовски одреден период бил организатор на настапите на групата ДНК, но заминал од земјава два месеци пред трагедијата. Осветлувањето за настапите беше препуштено на сопствениците, а во поглед на прскалките знам дека Панчо во првиот наврат кога почна да ги користи набави кутија. Откако беа набавени прскалките, лично го видов дека ги поставуваше Мартин Пуцо, а претходно ги поставував јас. Мислам дека при договарање на настапите, внесот на прскалките беше најавуван кај сопствениците на локалот, но дали било пријавувано до надлежниот орган, не знам. Кажал меѓу другото сведокот пред обвинител. Откако ќе завршат сведоците кои ги предложи јавното обвинителство, постапката треба да продолжи со изведување на материјалните докази. Полека се исцрпува листата на сведоците на обвинителството. Следното рочиште е закажано за во понеделник на 20 април, кога е предвидено да сведочат тројца сведоци. А на рочиштето потоа веќе ќе се знае дали ќе бидат обезбедени и последните сведоци на обвинителството.